Ана Михайловска, първа година, факултет за природни и технически науки. Живееме под исто небо. Дишеме ист въздух. Засите нас грено слънце, нели? Още пред да отворам моята вечерашна тема, би сакала да ве прашам. Дали мислите дека на овој свет постои човечко битие кое не сака да има нормален и исполнет живот, како и сите други? Секое утро да се буди со помислата дека му користи на денешниот свет, дека постои. Денес не дојдов овде да бистрам политика, не дојдов да зборувам за пари и останатите топ теми од кои, верувајте, и мене како студент ми е прекуглава. Ја сакам во овие неколку минути да зборувам за она што длабоко го чувствувам, да ве свртам вас и светот кон нешто што на вистина допира. Денес зборувам за нив, за луѓето кои секојдневно се покажувани со прст, избегнувани и именувани со најгрдите епитети. Дали мислите дека тие луѓе кои не по своја волја се поразлични од нас имаат исти права како и останатата популација? Дали мислите дека имаат доволно заштита од оваа држава? Држава во која само 10% од жителите се лица со попреченост. Мал дел од нив се вработени во приватниот сектор, а уште помал дел во јавната администрација. И како врв на сето тоа, нивното ограничено образование е доказ во каква нација живееме. Додека во останатите европски земји е сосема нормално тие да бидат вклучени во различни сфери на постоењето. Ние и понатаму без срам ги нарекуваме ретардирани. А потоа, на 3 декември, што впрочем е меѓународен ден на лица со попреченост, без срам ги преплавуваме социјалните мрежи со постови. Денес е 3 декември и сакам да кажам дека сите сме исти. Да, исти сме, но во реалноста однесувањето и постапките не го кажуваат тоа. Во реалноста, наместо функционална проценка, вие упорно се вртите кон нивната попреченост. Државите надолу постојано го туркаат образовниот, го туркаат заштитниот систем во насока на вработување и инклузија на овие лица. А ние? Нашата држава со немањето на доволно мерки во тие насоки ги прави овие лица се попасивни и, за жал, во голема мера зависни од родителите, бидејќи сигурно не знаете каде одат тие лица кога нивните родители кои цел живот ги издржуваат ќе го напуштат овој свет. Наместо да се водат дебати за тоа колку, какви активни мерки ни требаат, кај нас, драги мои, се сведува на дискусија за зголемување на додатокот. А тој додаток во последните неколку години е една поценувачка сума од 100 евра. Нели треба и тие да почувствуваат дека лебот го заработуваат сами, со собствен труд, а системот свесно да ги подржи во таа борба за собствено вклучување? Модерно општество, 21 век, европските стандарди велаат, не е работата само да ги сместиме во институција, во домови и да ги изолираме од светот, туку во оваа напредна епоха да ги направиме видливи и заедно со нив да градиме општество. Да ве подсетам на Филип Ангеловски, кој готви за себе и бездомниците, на златните медали со кои се закитија хероите на Олимпијадата. До кога ќе читам постови од типот «Нападнато и ограбено лице со попреченост во Битола» или «Кочанчанец полово си изживувал врз лице со аутизам»? До кога погрешната замисла за нив ке тлее во вас? Што сте вие, принцови и принцези, кои на улица се гадите од нив, иако, верувајте, и во нив тече црвена крв? Еве, јас гордо пред вас кажувам дека чувствувам восхит на целата борба што ја водат во овој суров свет и приказните за човечност што ги имаат во себе. А кога еден ден нашите срца ќе престанат да чукаат, сите ќе отидеме на истото место и сите ќе бидеме покриени со истата земја. Еднакви она му горе, какви што сме сега, овде,
еднакви во различноста која имаме. Сега ќе престанам да зборувам. А вие за момент ставете се во нивна кожа и почувствувајте омразата со која тие се соочени секој еден ден. Вежи помислата, нели? Вежи фактот вие да бидете покажувани со прст. Благодарам.